После заменувањето на Ванчич и Флиганецот Бучин, компанијата беше продадена на бугарски мултигруп, на чие чело се наоѓаше Илија Павлов или поранешен функционер и офицер на бугарската шеста управа. Ефектот од тоа беше видлив, бидејќи Бучин никогаш после тоа не го повтори тој голем спортски успех. Ванчич и Флиганец беше на два пати пратени кој редовите на СДСМ, меѓутоа после таа смена во Бучин ги поправи своите односи со ВМРО ДПМН и преку својот кум Газда Нини, кој стана газда на Македонска банка, направи добри релации и со Никола Груевски и со Љупчо Ѓоргиевски. Бучин го постигна најголемиот успех на македонскиот спорт во последните 20 години, станал европски подоцна и светски шампион во борење. Никој после тоа, Кометал стана само европски шампион, никој после тоа ни приближно не се доближува до тој голем успех. Бучин 95-та година беше на 4 октомври, на 5 октомври беше првиот клубски европски шампион во борење слободен стил. Значи декември 95-та година. 95-та година во октомври месец беше. Значи никаде пред 16 години, 2-3 месеци. Е така, али тоа моите свежи сеќавања како вчера да се биле. Бучин Јака од Европа, светски шампион. На второ место Девид Шулц од Америка, на трето Риверс од Африка и четврти Нихон од Јапонија. Кој ги гледам овие руски големи олигарси или текуни, купуват клубови по Велика Британија, купуват клубови по Франција, некои инвестират во Италија и така натаму и така начин. Сите тие своето богатство и парите ги вложат во спортот, сметајќи дека спортот на некој начин најдобро како реклама ќе им ги врати тие пари. Кај нас тоа не е случај. Минчо Јорданов е само уште во спортот од големите директори. Се обиде Силјан Мицески да го реактивира Пелистер, нешто не успеа. И главните активност на големи директори да купат илјадо карти за ракомет сега минатата недела. Друго не прават ништо. Па јас мислам дека ние не можеме да споредиме со тие олигарси, тајкуни што ги велете, бар јас за себе и за многу мина во Македонија, ние сме афионово зрно во однос на тие. И во бизнис, и во капитал, може би само го имаме желбата, ентузијазм.